Благодарам за можноста да го дадам моето видување на овие теми кои што се поставени. Тоа се значајни теми. Анализата за почитување на уставно загарантираното право на презумпција на невиност, наводите за злоупотреба на притворот, загрозување на слободата за изразување, на медиумските слободи и правото на изразување, јавен протест во Република Македонија е поставено како тема. Она што сакам да го спомнам е дека Република Македонија во минатите години прави сериозен напредок во делот на судството, кое што е директно поврзано со првата тема, поврзана со презумпцијата на невиност и со наводите за злоупотреба на притвор. Она што сакам да го нагласам е дека јас не сум тој кој што треба да оцени дали некаде имало или немало злоупотреба на притвор. Јас сум дел од извршната власт и од таа гледна точка можам само да ги погледнам анализите колку луѓе биле во притвор, да речеме, во оваа година. Од сите судски пресуди, од статистиките покажуваат дека помалку од 1% од луѓето кои што биле во судска процедура, против кои што биле потегнати процедури, добиле притвор, помалку од 1%.